На денешната средба од наша страна во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство беше побарано подпишување на колективен договор кој Министерството го вети дека до 15 мај ќе го подпиши. Ние бевме таму да прашаме до каде е работата со подпишувањето на колективниот договор. Од нивна страна ни беше кажано колективниот договор да ги договориме, да ги прецизираме деталите со УПОС, синдикатот УПОС, и со да составиме работна група, независен синдикат на шумска полиција, УПОС и представници од министерството. Работата оди во позитивна насока. Ние се надеваме дека на заедничко задоволство тој фамозен колективен договор кој го чекаме 20 години дека ќе го подпишат. Кога би требало да биде? Не би можел да кажам, дури не составиме таа работна група, ќе бидете известени благовремено.